Брегалница, која е повратник во Првата македонска фудбалска лига, утре ќе отвори новата сезона против шампионот Вардар во Скопје. По три сезони штипење одново ќе биде дел од елитното друштво. На стартот од новата сезона, Брегалница ќе гостува кај шампионот Вардар, кој во средата го одигра првиот меч од второто квалификациско коло на Конференциската лига на УЕФА против Рига во Скопје и загуби со резултат од 2-3. Колку тоа ќе се одрази на свежина на тимот со оглед на тоа што в среда следува реваншот, ќе покаже утрешниот меч против сините, а притоа за Брегалница тоа може да биде и некој плюс. Сините се екипирани и засилени, но без да одиграат пријателски натпревари. Останува да видиме и Брегалница како ќе изгледа на првиот меч против скопски Вардар со новите засилувања. Последните две екипи испаѓаат директно во Втора лига, а пак осмиот ќе игра бара за опстанок во елитното друштво со третопласираниот второлигаш. Натпреварот од првото воведно коло на Првата македонска фудбалска лига меѓу Вардар и Брегалница се игра утре сабота од 17 часот на Националната арена Тодор Проевски во Скопје.